Значи така, ученици, секоја книга, секоја лектира има поука, има наравоучение. Дали ме разбирате? Да. Да, да. А со тебе, Џевдет, ќе се караме. Зошто, наставничке? Зошто вчера не беше на училиште? Јас не дојдов, наставничке, на училиште затоа што, бидејќи баба ми беше болна. Така? А не идиш на училиште, баба ти е болна. Знаеш дека почнавме дома да се сумњаме? Абе, глуми та старата, све да му е дам. Леле, Џевдет, добро. Ајде сега, како што реков, да се вратиме на темата. Секоја книга, секоја лектира има наравоучение, значи книгите се богатство. Точно. Ајде сега на овој час да ми кажете еден пример за наравоучение. Кој знае некој пример за... Ајде, Елена. Братчеда ми Вики, секогаш оценките му беа ниски, и во основно и во средно. Никој не мислеше дека ќе заврши таја, а мене факултет правен заврши со највисоки оценки. А каде е тука наравоучението? Епа, наравоучението е дека со голем труд и волја сѐ може да се постигне. Точно, браво, Елена, браво. Ајде друг некој пример за нараво... Јас. Ајде, Диме. Ѓорѓие. Диме Ѓорѓи. Диме Ѓорѓи, добро, те грешам. Татко ми купи кокошарник и 20 кокошки. Добро. Е, арно ама ги фати болест тие кокошките, пипката ги фати, наставничке, и сите умреа. И ене го дома кутриот остана и без пари и без кокошки. Каде е тука наравоучението? А наравоучението е, наставничке, дека домашниот есап на пазар не излегува, наставничке. А, така. Добро, добро. Се поправаш, Диме Ѓорѓи. Или Ѓорѓи Диме, како беше? Изненадува. Изненадуваш, да, да, изненадува Николче. Ајде друг некој да ми каже пример за наравоучение. Јас, јас. Ајде, Николче. Вујко ми Цане го зедоја војска во Сирија да волонтира таму во борба против ИСИС. И беше пилот на воен авион Сухој 25 и еден ден му го погодија со золја авионот и почна да паѓа и си отвори падобран и дури слегваше со падобрано, имаше само еден ранец во него што си носеше и во ранецо имаше едно шише ракија, еден пиштол со 10 куршуми и еден нож ко на Рамбо. И дури слегваше со падобрано, си го испи шишето ракија и ко слезе долу, наставничке, го опколиле 20 души терористи од ИСИС. Добро. Сирија. И тој 10 души уби со пиштолот и пет души закла со ножот, а другите пет ги удари со голи раце. Николче, а каде е тука наравоучението, Николче? Наравоучението, наставничке, да не се заебаваш со вујко ми Цане ко ќе е поднапиен.